На повидок е нов огромен скандал. Министерот Таравари најави, а владата на СДС ќе спроведе прекин на проектот за изградба на нов клинички центар. Ова ќе предизвика огромна финансиска штета на проект за кој веќе се обезбедени парите и за кој е потпишан договор за градба. Освен тоа што во ветар ќе отидат 72 милиони евра, Република Македонија, граѓаните ќе плаќаат и финансиски пенали поради непочитување на договорот за градба. Најголема загуба е по здравјето, односно граѓаните најмалку уште десетина години, доколку сега се прекине градбата, нема да добијат нов клинички центар. Проектот веќе е готов и за него се обезбедени средства и на Таравари му останува само да го изгради, а не да наоѓа изговори за својата неспособност и да реализира нарачки од Зоран Заев за опструкции. За неговите манипулации со јавноста дека ќе градат нов клинички центар надвор од Скопје, го упатуваме кај неговиот колега министер Бујар Османи, кој е поранешен министер за здравство и кој многу добро е упатен во трошоците за изградба на нов клинички центар надвор од Скопје. Таков објект ќе чини најмалку 450 милиони евра. Тоа значи дека ако Таравари го стопира проектот, кој само треба да почне да го гради, во тој случај тоа ќе значи 6,5 пати повеќе пари и најмалку уште 10 години, потенцирам, најмалку уште 10 години во кои пациентите нема да имаат современи услови за лекување.